Таа е харизматична, темпераментна и креативна личност. Живец, концентрирана енергија која постојано тече, не застанува, како и животот кој се содржи во коренот на нејзиното име. Живкица, за сите на кои им е драга, Жиле. Жив пример на мала голема мајка, вистински другар и човек во правата смисла на зборот. Карамбол, есенција од убавина во мало пакување. Се вели дека денот треба да се започне со некоја позитивна личност, да се ги размените енергиите и секако со убав муабет да започне денот. И токму така и на моје огромно задоволство ќе позборуваме со денешниот наш соговорник. Станува збор за жена која што е харизматична, убава, позитивна пред се. Знаете како да ги совпадне мајчинството и кариерата, но пред се семејството е секогаш на прво место. Има многу добро позната изрека дека и покрај се човек треба да остане позитивен. Па многу ме радува што денес ќе си позборуваме на многу различни теми и пред се ќе бидеме и двете позитивно расположени. Станува збор за на моје огромно задоволство Живкица Каленикова. Здраво. Како си? Драго ми е што се сретнуваме еве и добро дојдовте во Скопје. Ви благодарам за вашето гостопримство. Се надам дека одлично ќе поминеме. Пред се, вие како позитивна личност, се надам дека ќе пренесеме таа позитивна енергија на нашите гледачи. Па и добро, мислам дека ќе си дадеме и ред збор и на нас, бидејќи сме две водителки на едно место, колешки. Да, ќе биде да. Ќе биде голема борба, ама ќе се обидеме. Така. И сега, да не бевте водител, што би сакале да бидете? Јас искрено не знам што би била. Медиумот ми било, односно желбата да бидам на телевизија, ми била од кога знам за себе. Друга енергија. Ова сум го зборувала многу често, иако во домот не сум имала, нели, не сум наследила некога кога е во прашање телевизијата или медиумот. Јас вистина се заигрував со работи кои асоцираат таа кутија магична од која зборуваат луѓе и на неа има програма, ми беше мене како, нели, Алиса во земјата на чудата, секогаш кога гледав и бев воодушевена и често сум зборувала во интервјуа, ќе се повторам, дека мене занимацијата и игрите ми беа врзани токму со телевизија. Редев кукли на кои им зборував, им се обраќав. Толчникот беше микрофон, замена за микрофон и слично. Но имав желба искрено потоа, нели, како растете, созревате, имаше периоди кога ми се уваше желба за адвокат, ми се уваше така некако, нели, можеби желба да се фати некој друг правец, но никогаш не ја оставив телевизијата и медиумот никако љубов, нити како моја избор на моја професија и до ден денес не се поправам. Знаете како сме малку неми посматрачи на ситуациите и не можеме да ги доживееме и преживееме. Некако тоа ми изфилтрира малку поинаку и едноставно вистина соживеав со луѓето и нивните приказни, сватив дека и тоа како треба да сме среќни на секој нов ден, на секој утро кое го имаме како дар од Бога, на здравието кое го имаме, затоа што вистина колку и да е шаблони кога ги зборуваме работите живи и здрави, да сме само живи и здрави, сваќате со текот на годините и со одредени ситуации дека на крајот од денот вистина е тоа најважно. Така. Но мораме да признаеме дека имаме и вистински пријатели кои секогаш се овде до нас и кога ни е најтешко и кога сме најмногу среќни, имаме и исто така и свое засолниште. Дали би се согласила со мене? Апсолутно. Јас сум пресреќна и ги чувам како суво злато. Так. И тоа низ годините практично вие си го, да речам, некако филтрирате. Так. И среќна сум како минува времето и годините, што како велат, вистина е така, и 5 да ги имате на една рака да се бројат, ама оние вистинските. Во било кој дел од денот да може да им се јавите. Луѓе пред кои вие нема да имате никаква задршка да ги искажете своите емоции или својата состојба, затоа што нели сите ние имаме различни емоции, различни емоции кои ни се случуваат во одредена ситуација и така натаму, различни карактери и така натаму. Кога можете да бидете вие, тоа што сте вистина во секој момент пред одредени луѓе и да ве прифатат како такви, да бидат, пак ќе речем, без оглед на се тука за вас да ви подадат рака, тоа е безценето нешто во животот, вистина. Вистина. Така да јас ќе ве носам кај едно место кое е мое вистинско на топло засолниште и каде што се чувствувам како дома. Така. И покрај тоа таму се чувствувам секогаш и поубаво. Добра. Затоа што доаѓате во една состојба, па потоа излагувате поинакви. Да. Во позитивни. Во позитивна, да. Како што би сакала секоја една жена, нели, да си направи убаво на душичката и кога ќе се види, нели, малку различно и ова. Да, да. Тоа е тоа моје местенци. И ќе ми биде драго да го споделам со вас. Ајде.
Една стара ирска поговорка вели: добриот пријател е како детелина со 4 листа, тежок за наоѓање и среќа за имање. Оваа приказна има дупла детелина на пријателство, взаемно, искрено и долготрајно. Роднините не се бираат, ама вистинските другари се избор, посебно место во животот за радост, заедништво и поддршка. Тие се крило, рамо за тага, стреа за смеа, за здравици, за тајни и затоа се безценети. Животот без компањеро, другар, бади е некако штур, празен. Затоа наполнете го со добри пријатели. Еден ден ќе ви бидат грб, столб, вага за одлуки, мотив за успех. Да имаш кому да се пофалиш, пожалиш, довериш е богатство. Оваа сладкотија на постоењето, наречена пријателство, симпатично ја дефинира Линда Грейсон. Нема ништо подобро од пријател, освен пријател со чоколадо. Затоа, засладете ги моментите на другарување, со изненадување и рапсодија од вкусови, како оние на паузини. Но внимавајте, оној кој е пријател на сите, не е пријател на никого. Well, she's all you'd ever want. She's the kind I'd like to flaunt and take to dinner. But she always knows her place. She's got style, she's got grace. She's a winner. И како што и споминавме за вистинското пријателство, зона топло за солништво и еве тука сме. Моје студио, ваше и сечиво. Ето, ти Ама благодарам. вистина е, да, и добре дојдовте. Ти благодарам уште еднаш. Место каде буквално се чувствувам како дома. Се чувствува некоја позитивна енергија и некоја топлина. Исто како што спомена и ти како топол дом. Заради домаќинот. Точно Да. така. Мора да признаеме дека и вработените секако, и тимот цел, си ја прави атмосферата, покрај тоа што нас не врзува долгогодишно пријателство со Дадар, секако не врзува и професионалната соработка која трае и вистина секогаш кога се препуштам или кога доаѓам и треба да се подготвам за настап, апсолутно човекот на кого 100% верувам. Така. Освен убавината, секогаш знаеме дека треба да бидеме средени, без тоа никако не можеме, шминка, фризура, тоа ни е страшна работа. Како се запознавте со Дадар и каков е Дадар како пријател? На снимање на спот на Каролина Гочева. Така. Се познававме делумно, нели, преку одредени настани и така натаму, но баш буквално тоа пријателство започна тогаш пред многу години. Вистина, на спотот Штом сакаш, сеќавате на Каролина, дури таму се појавуваме. Отамо се интензивираше нашата дружба, трае до ден денес, вистина се многу години и пак ќе речем благодарна што имам такви пријатели и пријателства кои траат години, Дадар е и мојот старосват, така да Одлично. Да, некако се е испреплетено и се радувам што во животот, пак ќе речем, се појавуваат луѓе кои ви остануваат и вие сте им лојални и се тука секогаш за вас. Оние кои што се заменуваат и нека И не мора требало да се можеби да бидат. враќаат. Сите тие работи во животот се искуства од кои треба нешто да научиме. Така. И така се вели, ама и вистина е така, искуствено во животот, тоа го имам и сватено, нели, ние често пати некогаш и за врска, раскинување и слично, нели, патиме, но тоа се само работи кои требале да минат во нашиот Дел од живот. животот. Би било лошо да не извлечете поука од тоа искуство. Убаво е да ги извлекуваме поуките од сето она што минува и животот е едно патување, ако на крајот од денот вака размислиме. Споменавме дека убавината е секојаш присутна и секојаш треба да бидеме дотирани, модерни, да ја следиме модата, додека сме веќе нели кај студио Дадар. Живкица го кажа својот најдобар пријател, но исто така и на кој му се припушта кога станува збор за убавината. Овде морам да ги споменам и моите спонзорства, без кои не можеме и кои ме направија прекрасно, нели? Вистина. Поздрав до вашите пријатели. Овде се D&D Styling, ги поздравуваме и бутик Ема. Ви благодарам за вашата соработка и што секој знаете вака убаво да не средите. Многу добро го знаеме тоа водителите колку ни е потребно нам за да се појавиме пред камера. Многу добро ја паметам на ваша изрека, ми пред малку ја испоменавме дека секојаш кога ви е тешко, секојаш треба да се склонете кон позитивна енергија. Како успевате во тоа, со оглед на тоа што многу пати испоменавме дека животот си носи своји предизвици, своја болка и понекогаш па добро. Можеме да ја почувствуваме поголема тага и да не знаеме во тие моменти што и како треба да направиме. Како го надминуваш тоа? Па
Животот не учи на се. Веројатно кај мене некаква позитива е тоа што карактерно сум таков човек по природа, нели, да гледам на светлата страна секогаш што и да се случува, иако пак ќе речем како жив човек со емоции, нели, најтешките моменти во животот, губењето на моите родители, сум го преживеала на начин, нели, болен. Тоа е едно искуство животно кое нели сите различно можеби го доживуваме и не сме ни свесни можеби за животот, суштината на животот, постоењето, загубите, додека пак ќе се вратам на тоа, лично не погоди, не ја почувствуваме таа болка. Вие може да сте емпатични, да сочувствувате, но поинакво искуството кога лично го доживувате и го преживувате. Излегов од тоа посилна, болката си ја носам и мислам дека таков тип на болка никогаш не исчезнува, само животот ве учи како да се носите со истата. Така. И сега низ годините можеме да слободно кажеме дека сте пораснале на телевизиските екрани. Твоја најголема... Што рекли моите деца, многу во висина не си порасната, но но така низ годините. Но така да, вистина. Духовно. Што најмногу се гордееш? Речи си на сите проекти на кои сум била дел. Но најмногу вистина, колку и да звучи сега, јас сум горда на моите деца. Горда на тоа дека вистина е сериозен предизвик да се биде родител во денешно време, со сите кои ги добивате, нели, од страна информации, совети, што и како е да се биде, споредби, под лупа сте, нели, секогаш во секое време за тоа каков родител сте или како ги воспитувате вашите деца, како е или што е да се биде совршен родител, нели, тој притисок постојано заради сите тие што ги имаме социјални мрежи, медиуми во нашите животи, е вистина во денешно време предизвик и јас се обидувам да го дадам мојот максимум, секојдневно се преиспитувам дали дали сум на вистинскиот пат, комуницирам на тој начин со децата, секој пат знам дека секогаш може нешто да биде подобро и на тој проект така во моментов да се надевам и секогаш ќе бидам најгорда. И најмногу се вложувам. Дали Живкица е строга мајка? Па до некаде да. Треба да има граница, така? Има граница, да. Ние тоа пријателство, дека со децата пријател, да, но сепак мора да се постават граници и некаков условно речен авторитет да се препознава. Така, до каде може и што може. Мајка на 3 дечиња, каков е распоредот? Распоредот на децата по години 12, 10 и 9. Две момчиња и девојче. Така. И во текот на денот, дали си има време за се? Пак ќе речем, може човек да си го изорганизира денот, вистина ми се напорни деновите во организација. Секој има своја посебна желба. Секој има своји активности. Јас сакам да спортуваат многу децата. Сакам затоа што вистина мислам дека се расне многу позрело и дека таа дисциплина спортска ги учи на потоа дисциплина која ќе им биде потребна во животот. Желем прашање кое што досега никој не ти го има поставено, а ти би сакала да ти го постават ми спомена да, ова е интересно. Ајде, размисли малку. Дали би сакала, односно, зошто не сум актерка? Зошто не си актерка? Дека не ми дадоа моите. Зошто? А толку многу сакам вистина и верувам дека ќе бев совршена актерка исто така. Те гледавме во некои серии. Имав појавување Бог да ги бие шпионите како статист и уште 2-3 македонска телевизија. Таа пуста желба, нели, да се биде на големото платно, но тоа е една вистина желба која никош не е ни доцна, ако сме реални. Да, сакав тоа да ти го кажам, дека никош не е доцна. Стискам палци. И можеш да бидеш рамо до рамо со Пенелоп Круз. Па да, зошто да не? Само сме се нашли на различни места, да. Класично Жиле, така влегува секојаш во салонот. Ме заглучи. Здраво. Зашто не тоа таа суптилност и спонтаност кога ќе влегувате. Ете така широко отворена ми е вратата секогаш кога доаѓам овде. Можеше да се примети. Можете да забележите Живкица како секогаш демонстративно влегува, а излегува од салонот, бидејќи едноставно таа е како дома
И нас Така. ми е драго што е тоа така. Ако случајно е затворена вратата, гледате дека може да ја Да. развие Видите и повторно може да да не се и се случи. налутите. Тие се тие пријателства. Сега вака, кога за веќе секогаш. двајца сте тука, Живкица ми каже некоја тајна. Опа, Нема да кажеш сега. Кажете ми која е вашата тајна што достига не сте ја кажале пред јавност. Има многу такви тајни, Ајде една. а како што вела, Која не тајните наши, се не ги откриве тајни, нашите. и треба да останат тајни, затоа Но може секако некоја дека да нема се да ги открие што кажем. мислите дека може да се открие пред јавноста или така ексклузивно да ни кажете досега. Ајде, јас Вашите ти кажам дружби една нешто, не тајна, знам. која што нели гледачите од малите екрани не секогаш може да знаат каков е нивниот омилен водител, во случајот Жиле, мојата најдобра пријателка, на која што сум јас и старосват, впрочем. Значи, Така? ја го имам тоа почесно нешто старосват, или матичарот, како Одлично. што кажа старосватицата. Мала шала. Една голема тајна е, ајде да кажам, привилегија на луѓето кои што се блиски до Жиле, тоа можеме да го знаеме, дека Жиле е една особа со која што никогаш нема да дозволи да бидете тажен, Така. никогаш нема да дозволи да не се чувствувате убаво, барем во нејзино присуство, и ако не е присутна, ќе знае да ви се јави неколку пати и да ме праша како сте, докаде сте, што правите. Секогаш знае да ви даде една енергија, тоа е таа, Така. веројатно затоа и Господ Таа си е таква. кога е создал Јас пак ово ме на држи. нејзините родители рекол, така биде Жиле или позната како Живче. Ништо не е случајно и таа енергија, тој живец, еден убав црн, кој што секогаш знае, ето мене посебно и незините блиски да ги израдува, Да ме расположи. вдахне едно расположение, живот. Така да јас велам, ако не дај Боже, има некои самоубиствени мисли во наводници, доволно е само една минута со Жиле Со да Жиле. помине И и се ќе биде во ред. едноставно светот веднаш да изгледа Па, поубав. добро, Така да еве тоа е една тајна која што ја знаат само блиските на Жиле. Много ти благодарам, си го научил Други ме не текстот. ги кажувам. Ете, тоа на вистинско пријателство, бидејќи истите оние работи во врска со позитивната енергија, во она кој што секојаш сме тука еден за друг, да си помогнеме во тешко и во лошо. Исто така тоа го кажа и Жиле, за тебе да. Ау, Те пуфа. Да сме ние, гледаш, таа е таа енергија. Да, ја тоа е плата тоа фактурата да. подоцна, ќе Да, ми кажеш следи, кога да. ви треба. Јас ќе ти ја доставам. Така да внимавај со вратата си еден пат. Дефинитивно. Жиле, ние не застануваме овда. Не, си одиме, продолжуваме Да. на друга Хубаво да си локација. помилете. Останете Фала со на здравје. посетата. Ти благодарам уште еднаш. Следен пат само ако е затворена. Сега полека Сега ќе пробам уште еднаш со нога, не си нормален. Полека излегуваме. Најполека сега кој ти дам. Супер исполнет ден, можам да кажам, многу ми е драго што се дружиме заедно и двете. Сега сме во Тумба Маџари, имаме навистина на многу добра приказна. Култ мајката. И двете сме мајки. Истина. Имаме многу голема Една одговорност. најпредизвикувачка улога и еден најголем можеби благодет кој Так, една но жена јас може можам да да го има. учам од тебе. Па Што добро. представува за тебе култот за мајката? Вистина е највозвишено. Имам јас можеби и култ, особено кон оние мајки, кои имаат предизвик, особено нели со здравјето на децата, бидејќи некако имав можност да ги запознавам низ нивните животни приказни Така. и слично, и вистина им се поклонувам. Што велат до земја, длабок имаат поклон од мене и вистина им се воодушевувам на силата со која успеваат да ги менаџираат сите работи. Пак велиме ние нели предизвик е воопшто се биде родител, мајка и така натаму, но мислам дека тие особено имаат еден малку поголем предизвик. Така. Особено во средина каква што е нашата, особено ако по нешто е вашето дете различни, особено ако ги немате плюс условите кои ви се потребни за да функционирате безпрекорно кога животот ве ставил пе некој сериозен предизвик и кога ви доделил таква сериозна улога која треба да истерате до крај. Гледајќи ги тие жени ги имаме околу нас, дел се јавни личности, тука ќе споменам Ребека и ред други, има една Елена Петрова која е докторка и ред други, да не ги бројам, вистина низ емисијата запознав многу жени, им се поклонувам. Така.
Сепак улогата на мајката е нешто најважно во животот и навистина можеме да бидеме стрикни бидејќи станува збор за еден благослов што животот ти го Вистина. дава. И секој ден сме со нови предизвици, но сепак па и секој ден сакаме да си ги гушнеме најмилите и никако не ги оставаме. Па тоа е таа енергија барем јас ја црпам таа енергија и токму и од нив, Да. нели на крајот од денот. Таа преградка, таа безусловна љубов И која мораме- имаме меѓусебна е нешто Безценет. драгоцено, безценет. Сега мораме да признаеме дека сакаме да бидеме и модерни мајки, да се дотеруваме, да успеваме, да бидеме позитивни. Токму некако и самото место не налега, бидејќи таква е била историјата пред тоа. Модерна жена, модерна мајка, Вистина. некако и на тоа ни го навметнува. Дали можеме секогаш да бидеме такви? Можеме Ние да се имаме трудиме. многу предизвици, се трудиме, но Се е на некако е, да. Некако можеби жената како мајка и воопшто нели во денешно општество, во денешно во функционирање е малку потцената во смисла на тоа што се вистина прави и носи на грб една жена. Ја не велам, јас не сум по природа феминист во смисла да треба ние да се бориме да се Да, докажуваме со мажите. Тие имаат нивната улога и апсолутно не се потребни. Нели Се некако столб согласувам. ветар во грбот, го сакам тоа рамо кое треба да го имам нели Поддршка. покрај мене и поддршка во животот за одредени ситуации. Ја сакам таа симбиоза на маж и жена исклучително многу ми е важна мене во домот, семејството, хармонијата и така натаму, но потценета е улогата на жената што се прави, што се менаџира во текот на еден ден за се да изгледа и безпрекорно и да биде изменаџирано. Затоа треба малку можеби да си дадат и оддушка. Жените, ние сите жените да си дадеме. Не мора се да биде во секое време совршено, да го имаме постојано тој притисок дека и децата треба да се стокмени, срамота ако се малку испрљани нели или ние дека тоа е пак и прашање на личен избор, дали ќе излезеш во моментот до продавница без шминка и со растурена фризура во Како тренерки и да, убави слично. на свој начин. Треба да си го имаме, да си ја дадеме оддишката дека од нас не мора да се очекува во секое време да одговориме на тоа дека треба да бидеме совршени. А што е постои ли совршенство? Не постои, така. Така да тоа мислам дека олеснува многу. Така. Джели, јас имам за тебе едно изненадување. Но можеме да се придвижиме и да го изненадување, видиме. благодарам. Местото се надам дека сакаш изненадување, нели? Сакам, да, како супер. не, да, вистина. Супер. Не сум погрешила. Се надевам пријатно. Нека да се надевам и јас. Изненадување правиме ајвар. Останете. Јас имам за тебе едно изненадување, како што кажав, јас се надам дека ќе ти се допадне, бидејќи си столб на модерна жена, мајка и можеме сите од тебе да црпиме по некои инспирации, да ни бидеш водиш за иднина. Се надам дека ќе ти се допадне подарокот, ова од срце за да се сеќаваш на нас. Се надам дека убаво ќе си го Одлично, ви носиш. благодарам. Охридски бисер филеви. Го сакам охрид, не затоа што и потекнувам од таму. Морам да супер. признам, да, и ги сакам многу бисерите и морам да отворам, не знам дали ви е Да. пракса, но да Може, видам така слободно. велат и да се испочитуваат и кои ми даваат подароче. Многу убаво. Се надам дека ти се допадне. Со здраве да си Преубава. го носиш. Ги сакам бисерите, асоцираат нели на убавина, дека во модерност. нешто многу мало може да се најде нешто многу вредно и нешто многу убаво, така да Тоа е токму за тебе. и под нели како велиме школката која е тврда по состав и Силно така се натаму спојува. внатре да, кога ќе отворите значи има нешто што може да блесне така да никогаш не знаете под нешто што изгледа недопирливо, тврдо и така натаму, Што има што внатре? внатре се крие или што Како може да ви убавина. светне. Така е, со здраве си го Благодарам носиш многу. повел. Благодарам. Дека Македонија е тло, богато со живот, предисториска уметност, естетски вредности и извонредна материјална и духовна култура, сведочи и археолошкиот локалитет Тумба Маџари. Сиот тој научно потврден начин на живот, труд на над 40 годишна посветеност на генерации археолози, денеска е на виделина и тоа токму тој степен на економска благосостојба и културен просперитет, период на средниот неолит. Денеска овој културолошки зенит е реконструиран во ова мало неолитско село, во куќарките буквално оживеани преку анимација на традициите, култот, обредите, храната, распоредот на просторот, огништето, модата, накитот, свеста за убавината на неолитските домакини. Ако го анализирате нивниот живот, ќе сватите дека бил едноставен, хармоничен и убав. Култот кон големата мајка е централна идеја на општественото уредување.
Овој керамички жртвеник, половина куќа, половина жена, ја атрибуира мајката како родилка, извор на живот, заштитничка на семејството и куќата. Многуте женски керамички фигурини, најдени во археолошките локалитети од пред 8000 години од времето на младото камено време, се одраз дека неолитската жена со големо внимание се грижала за изгледот на својата коса и уживала во тогашните неолитски гердани. Освен матрона, била дама и поим за елеганција. Денес, во 21. век, едноставноста уште живее како првенка во класичниот стил. Неолитскиот гердан од камени монистри и животински коски е заменет со низа бисери, кои прилегаат на исклучителни, суптилни, но силни жени, кои доминираат со внатрешна убавина. Жени, животворки, како нашата. Жиле, навистина имаме можност и шанса да бидеме во неолитскиот локалитет. Во Македонија имаме навистина многу убави места кај нас. А и сега немаме многу време за да ги богата посетиме. Богата историја и култура и нешто на што треба да се обрне внимание. Еве до вас поздрав со идејата, концептот на емисијата, каде меѓу другото нели ќе се кажат работи за одредени личности, лични и така натаму, ќе се запознаат гледачите со дел од нашите јавни личности, но во секој случај што правите ваков сплет на работи кои вистина имаат многу врска со нашата историја, култура, наследство, големо и богато, и заслужуваат овие нови генерации покрај TikTok и Instagram да знаат за нешто друго. Зашто станува збор. Овде, ова место не потсикаше на тебе, па и затоа сакав да ги видиш сите овие убавени кои што ги носи самото место. Ви благодарам многу вистина и јас навистина бев, сум имала таа среќа во животот, јас и мојата сестра да имаме баш таква мајка, силна, енергична, која ја чувствувам и ден денес, нели, без оглед што физички не е присутна, и мислам дека е исклучително важно кога имате такви примери во животот дека тоа се отсликува или едноставно нели тоа еден дел го добивате и вие како наследство, за да можете и вие понатаму да движите во животот. Така да сум благодарна на тоа што баш мојата мајка била таа која што била како избор да дојдам јас овде на овој свет, и се надевам дека ќе бидам убав јас пример и енергија која ќе имаат и моите деца. Без разлика што ни кажат дека можеш понекогаш да бидеш и те како строга мајка, но сепак немојте по комши додите да прашувате. Жиле си кажам, но сепак е гордост, се надевам да се има некој мајка како што си ти, и мислам дека си навистина голем пример за своите деца и остани таква. И еве јас имам нешто за тебе што ќе те потсеќа на манино на сите толку што зборувавме за мајчинството, бидејќи сепак мајките го држат столбот на семејството. Да, вистина ви благодарам. Убав вака некако символичен крај на нашето денешно дружење. И се радувам што денес минавме заедно, еве, неколку минути, часови и така натаму, и дека ќе бидеме пријатно друштво и за вашите гледачи. Да, се надеваме и ние. Ти благодарам на тебе од срце и ти посакувам навистина многу успеси во иднина, и се надам дека уште еднаш вака убаво ќе си помоветиме. Благодарам.